Последниот понеделник од месец ноември донесе значителна промена на времето, под влијание на влажна и студена воздушна маса од север. Сибирскиот бран кој пристигна во Македонија предизвика значителен пад на температурите, кој донесе засилен северен ветер и повремени локални врнежи со слаб интензитет, кои во текот на денот на повисоките места и на планините ќе поминуваат во врнежи од снег, каде ќе се формира снежна покривка. Во Пелагонискиот регион, значи, до крајот на денот облачно време со повремени врнежи од дожд со слаб интензитет, а во попладневните часови на повисоките места во овој регион, значи, врнежите од дожд ќе поминуваат во снег. Ќе дува умерен ветер од северен правец. За од утре метеоролозите најавуваат многу студено и ветровито време, со повремени врнежи од снег со слаб до умерен интензитет и во пониските делови на земјава. Утринските температури ќе се движат од -3 до 2 степени, а дневните од -2 до 3 степени, информираат метеоролозите. Во Пелагонија, значи, утринските температури ќе бидат под нулата и ќе се движи до -2 степена, а дневната највисока температура околу -1 степен, значи, ќе биде претежно облачно со повремени врнежи од снег и умерен до засилен северен ветер. Исто и во Охридско-Преспанскиот регион, значи, утринските температури ќе бидат околу -2, а дневната највисока температура околу -1 степен, ќе преовладува претежно облачно време со повремени врнежи од снег и со умерен до засилен ветер од северен правец. Веќе од среда не очекува стабилизирање на времето со постепен пораст на температурата, но сепак имаме студени утра со температура која ќе се движи од -10 до -4 степени.